Дека нема каде да го напасуваат добитокот, реагираат сточарите во Карбинско. Велат дека и не треба да плаќаат за пашарина, бидејќи стадата ги водат на нивните ниви. Се жала дека пасиштата се изорани од земјоделци, а дека поради недостигот од пасишта се намалуваат и нивните стада. Ептен ќе опадне, нема кој. Нема и тоа што имаше паша, изора и зондеа, дека ќе пасеш. Ние дури пашарина не треба да плаќаме, ние у нашите ниви ги пасеме овците. Ние немаме паша тука, у селото. Паша нема. Податоците од терен покажуваат дека се намалува сточниот фонд во државата, но и дека има доволно пасишта за напасување на стадата добиток. Универзитетскиот професор Татјана Прентовик појаснува дека бројноста или обемот на добиточниот фонд не укажуваат на тоа дека имаме едно условно грло на 2 до 3 хектари пасиште. При интензивно сточарство оваа бројка треба да биде поголема, односно да биде 2 грла на 1 хектар површина. И во вакви околности таа смета дека постои решение на проблемот со пасиштата претворени во ораници. Тие површини треба да се евидентираат, катастарски да се процесуираат, за да знае Македонија со какви ресурси располага, од тука натаму да може да ги сите други процедури да ги усогласи со реалните состојби на терен. Пред една година се најави изработка на регистарот на пасишта. Во моментот се работи на студија за утврдување на фактичката состојба на пасиштата во источниот регион. Ки имаат ли од неа благодет сточарите од Подплачковичко? Плачковица видов дека не е баш не планина така многу продуктивна, да речем. Не е тој капацитет да прехранува многу стока таму. Таа приближно е капацитетот, таму сега има околу 5000 овци, колку што гледам, и околу 1500 крупен добиток. Значи тоа е тој капацитет, повеќе таа планина не трпи стока, толку е капацитет. Но од тоа да извлечеме максимум, тоа не е целта. Да сега тоа убаво кажа дали ќе го облагородиме со вештачко ѓубре, дали тоа смееме да го облагородиме со вештачко, ако сакаме утре да направиме органска храна, и пак треба да пазиме на тие мерки. Дали ќе преземеме мерки некоја наводнување да биде некакви канали, тоа треба да се убаво да се направи на убава студија да се направи. Околу 160 сточари во Штипско и Карбинско плаќаат надомест на државата за пашарина. Пред 20 на години од целокупната површина на државата околу 700.000 хектари биле пасишта. Последниве податоци од 2009 година говорат дека околу 200.000 хектари се пренамениле за друга цел и сега изнесуваат околу 500.000 хектари.